Без разлика на тоа како е формулирана поддршката за специјалното јавно обвинителство во платформата на албанските партии, тие остануваат доследни на заложбите дадени во предизборниот период, да за СЈО и без привилегирани, независно од статусната положба, политичката или националната припадност, смета поранешниот јавен обвинител Јован Трпеновски. Според него, поддршката за СЈО е дотолку поважна, особено поради недовербата во редовните обвинителства и начинот на кој биле процесуирани случаите Сопот, Монструм, Диво населје и Бродец. Ако бараат ревизија, ќе мора да дадат поддршка на специјалното јавно обвинителство, нарочито продолжување на мандатот на специјалниот јавен обвинител. Према тоа би потврдил дека со една ваква платформа, независно како е строчена, мислам оти албанските политички партии понатака останува на ветувањето за поддршка на специјалното јавно обвинителство. Впрочем, целокупната сегашна ситуација и заложбите за решавање на политичката криза не може да биде решена без да понатака функционира специјалното јавно обвинителство. Едина институција која што работи така како што налага праксата и законот е исклучиво специјалното јавно обвинителство, бидејќи во другите институции се осеќа извесната партизираност и нема и нежелба да се постапи објективно како што го бара законот. Рокот за поднесување на обвиненија за СЈО истекува во март, но според Трпеновски, тоа е доволно време да се завршат веќе започнатите предмети кои се извор на политичката криза, злоупотреба на изборниот процес, злоупотреба на материјалната и статусната положба. Од друга страна пак, и според Трпеновски и според професорот Нано Ружин, интервјуата на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Никола Груевски, особено цврстиот став дека СЈО нема да добие, ниту има потреба да добие продолжен мандат, се чисто политички, и во нив секогаш има разлика помеѓу она што се зборува и она што се мисли. Груевски најмногу очекува и најмногу сака да создаде влада која што ќе ги блокира процесите околу владење на правото, пржинските договори, функцијата на специјалното јавно обвинителство. Така што тоа е негов сон. Меѓутоа, од друга страна, треба соочен е со реалноста, како од притисоците на јавното мислење на Албанците, на политичките партии кои испорача исто многу, многу јасна политичка платформа. Трпеновски е уверен дека Македонија влегува во клучна фаза од решавање на политичката криза и покрај специјалното јавно обвинителство, во земјава ќе треба и останатите институции да почнат да работат според законот.